Посебна комисија на грчкото МНР со полна парја врши мониторинг за имплементација на Преспанскиот договор. Открива за тамошните медиуми алтернативниот министер за надворешни работи на Грција Милтиадис Варвициотис. Настрана од комисијата која ги чешла историските учебници, посебно тело правело мониторинг колку од потпишаното во Нивици се спроведува според договореното. Постои една комисија која што е за книгите, а од другата страна постои една комисија што во име на грчката влада го следи спроведувањето на овој договор. Експертите предупредуваат дека грчката страна нема да остави ништо на случајноста. Следува тежок период не само на контрола, туку и на уцени, особено во периодот кој е клучен за евроинтегративниот пат на Македонија, вели екс-амбасадорот Ристо Никовски. Алармира дека македонските власти треба да ја сватат сериозноста која ја носи договорот. Не само до сега, него сѐ уште многу повеќе ќе има приговори и реакции од грчката страна на нашето однесување. Значи, Македонија прво треба да свати дека договорите се нешто што беше наше предавство во основата на оние наши фундаментални интереси и дека сега продолжува борбата со нашите соседи, која станува уште потешка, уште покрвава, бидејќи тие веќе задираат во она најфундаменталното од интереси на нашиот народ. Македонската влада, пак и ресорното Министерство за надворешни работи, нема никакво тело кое ќе ги контролира пријателите од Грција и колку тие се придржуваат на договореното. Дека Грците не оставаат ништо на случајноста, уште во март годинава потврди и грчкиот министер за надворешни работи Јоргос Катругалос во интервју за грчкото радио Реал ФМ, кога откри дека грчкото МНР преку специјална комисија го следи спроведувањето на договорот. Не е лесна работа спроведувањето на договорот, но гледаме добра волја од другата страна. Ние нема да го оставиме спроведувањето на добрата волја. Го следиме спроведувањето преку една комисија што ја имаме во МНР, министерски комитет формиран, и се базираме на програмата на активности која што не содржи само извршување на условите од договорот, туку и промоција на оние позитивни мерки во економијата, културата, што ќе создадат клима која нема во иднина да дозволи промена. За дел од грчките министри, покрај сите отстапки на кои се согласи владата на Заев, од прекрстување на Македонија до менување на уставот и бришење на историјата, договорот од Преспа бил договор кој не одговорил на националните стандарди на грчката страна.